Нова афера под името Мафија објави денеска ВМРО ДПМН, според информациите на најголемата опозицијска партија. Наводно МВР издала македонски пасош и лични документи со позаимен идентитет на наркобосови, против кои во соседните земји, но во земјите од регионот, се водат одредени предистражни и истражни постапки. Поред информациите кои партијата тврди дека ги добила преку свиркач, еден од наркобосовите велат е Јован Вукотич, познат како шеф на познатиот Шкаљарски клан, кој според македонските документи се води како Георги Андонов. Вукотич досега бил осуден за помагање на убиство и недозволено поседување на оружје, а се сомничи за други слични дела. Второто лице за кое партијата тврди дека на сличен начин добило македонски лични документи, но под друго име, е Седат Пекер, турски државјанин кој неодамна беше протеран од земјата, а од ВМРО ДПМН е велат дека тој се сликал и среќавал со македонски функционери и пратеници. Пекер е обвинет и дел од аферата за соборување на Ердоган, за што е осуден на 10 годишна затворска казна. Името со кое тој фигурира во македонските лични документи од партијата тврдат дека е Џадим Адемовски. Според информациите на најголемата опозицијска партија во моментот ниту еден од овие лица не е во земјата, иако како што велат, тие често транзитирале и минувале граници со овие документи. Сите овие наоди од ВМРО ДПМН информираат дека ќе ги поднесат и до јавното обвинителство, а бараат одговорност и од министерот за внатрешни работи. Според партијата во земјата се издадени над 200 документи со лажни идентитети, а меѓу нив се и лица од Азија и Јужна Америка.